Стратегиите од Европската Унија, од Европската Комисија во Република Македонија не одат кон нормативата, кон законите, како се напишани, туку критиката оди како се имплементираат законите. Тоа било така и пред 5 години, тоа е така и денеска. Ништо не е променето во таа смисла. Јас не сум го видел мислењето од Венецијанска комисија, но ништо не значи ако се однесува спрема нормативата. А мислењата на Венецијанската комисија се однесуваат само спрема нормативата, не и спрема имплементација. Прва работа. Друга работа, во делот на процедурата. За да се објави оглас, треба посебна седница на собрание. За да се избере комисија, треба посебна седница на собрание. Нема да стигнете, луѓе. Или ќе избереме антикорупциска комисија по стариот закон, или нема да има антикорупциска комисија за време на претседателски избори. Како минат деновите, треба да се соочите со тоа. Одлуката дали ќе има антикорупциска комисија е на мнозинството. А ако нема, е голем минус во сите извештаи за имплементација на законите. Благодарам. Благодарам. Минов Панчо, реплика.